Срамен крај на уште посрамниот градоначалнички мандат. Тоа е, почитувани сограѓани, најсоодветната дефиниција на фарсата наречена отчет за четиригодишното работење на Борче Јовчевски. Човекот кој во меморијата на Прилепчани ќе остане запаметен како најнеспособниот градоначалник во историјата на Прилеп. Ова не е мислење само на општинската организација на СДСМ, ниту само на граѓаните на општина Прилеп. Истото ова го констатираа и на Јовчевски му го кажаа Мицкоски и раководството на ДПМНЕ, тогаш кога одлучија да не му ја доверат кандидатурата за нов градоначалнички мандат. Срамот е уште поголем ако се знае дека Борче Јовчевски е меѓу ретките актуелни градоначалници од ДПМНЕ кои заради очајните резултати во извршувањето на функцијата не ја добија довербата за уште еден мандат. Владеењето на Јовчевски и ДПМНЕ Прилепчани ги чини потрошени над 100 милиони евра и неповратно изгубени четири скапоцени години. За Борче Јовчевски и Дејан Продановски, претседател на Општинскиот совет, во период од три години остануваат тешки последици. Повисоки цени на водата, комуналните услуги, данокот на имот, градскиот превоз, паркингот. Темни, раскопани и нечисти улици од кои демнат глутници, кучиња, скитници. Небезбеден град во кој насилството, убиствата и запалените возила стануваат секојдневие. Јавни претпријатија доведени на работ на провалијата со долгови поголеми од 2 милиони евра. Уништен спорт, Победа донесена пред гасење. Запоставени и забаталени населени места. Излажани граѓани, излажани ученици, нула реализација на ветените проекти. Финансиски обврски од 6 милиони евра. Зад четиригодишното владеење на ДПМНЕ и Јовчевски останува уништена инфраструктура, економски пустош и разочарани граѓани. Прилеп заслужува поодговорна и подобра власт. Да го вратиме Прилеп на патот на развојот и просперитетот. Ви благодарам.